Отворање на граничните премини Ники Меджитлија кон Македонија и Кристолопиги кон Албанија на 1 јули, најави преку Фейсбук градоначалникот на општина Преспа Панајотис Пасхалидис. Нивно отворање во изминатиот период, освен локалното население, бара и бизнисмените. Досега од граничните премини меѓу Македонија и Грција од грчка страна, отворен е само преминот Евзони.